Охријани вознемирени повеста дека статусот на градот под заштита на УНЕСКО виси во воздух. Револтирани се од локалната, но и од централната власт што дозволиле состојбите да ескалираат. Се се гради тари пашината минарето кај или пашината џамија што е во центарот, после таму кај Лагадин хотелот не е потребно и многу е прдаво покрај зерото. И треба нешто да се преземе тие кои ќе го изгубиме градот. Да бъде рачен за изградба на сите тие дивен градишо се и така. Пренатрпано, решено пренатрпано. Треба малу што објектите на вистина се постапи онака по урбанистички план. Не само граѓаните, загрижени си и експертите за загрозениот статус на Охрид под капата на УНЕСКО, за кој подолго време алармираат дека надлежните не водат грижа за дивоградбите. Сето тоа е резултат на сите оние промени кои што се случили изминативе години, како во урбанизмот, така и нарушување и на природното наследство. Би спомнал дека ние веќе имаме донесено добри закони, уште од 2010-та е донесен законот за управување со светско и природно-културно наследство за регионот на Охрид, Струга, заштита под УНЕСКО. Исто така, менеджмент планот за управување со природното и културното богатство за Охридскиот регион е донесен уште во 2010-та година. Значи, се имаме на хартија, сите закони и стратегии се веќе донесени. Формирани се и комисии за спроведување на тој закон, меѓутоа, она што недостасува е имплементацијата на самиот закон на терен. Локалната власт не е изненадена од критиките, велат дека забелешките укажувале на фактичката состојба. Од кабинетот на градоначалникот се правда дека досега презеле активности за дел од препораките. За целокупниот предизвик, одговорноста ја гледаат и во соработката со државните институции. Во тек е постапката за донесување на планот за управување со природното и културното наследство на Охридскиот регион, а во понеделник на 27 мај ќе се одржи информативна сесија за нацрт извештај за стратегиската оценка на влијанието на животната средина од спроведувањето на овој план. Исто така во владина процедура е и носење на нов закон за управување со светското природно и културно наследство во Охридскиот регион. Во меѓувреме согласи и власта. Министерот за екологија Садула Дураки вели дека биле свесни за критиките на УНЕСКО за Охрид. Тој тврди дека ако најде дивоградби, ќе реагирале. Тоа што досега не го најде власта, го пронеде УНЕСКО, кој во нацрт извештај ќе биде доставен на годинешната конференција на УНЕСКО во Баку, каде ќе се разговара и за статусот на Охрид.